Ja się tam widzę. Bo mała tego się ogiczyła, nasz jej ekranty, bo nasze te pątyły ima naprawdę łostowiczki te gniezdo. A słuchaj, tu go prawa gniezdo, ty masz zaprimetano? I mam, są słamy i są kaw. I po to, kiedy ona prawa, a kiedy ma majka ta mali łostowiczynę, kiedy zlezi do u, kje polete, kje najdi crvčinja, kje zemi i kje mu daj na malice ostrovičke. Da li se slozvate s ovo? Da li mislite da to je takav način? Da. Da na takav način se pravi gnezdo? Jedno bravo. A da provenime da li je ovo pravo, Eva? Kao zemlja. Треба кал и клава. Така? Што мислите дали може да беш кал? И тога се шуши, па тога може па... Така, така. Еве, гледате како се познава да кеме и сусланки. Но што правеше пиленцето предходно? Дали за приметите? Јадеше црвчина и потоа се оправеше гнездото. Прво да се најад и после да работи. Така? И како го прави? И што заприметивте, што се собра за да си го направи гнездото? Така, ти ние да си направим едно гнездо? Да. Вистинско? Не. Не в нема, той ти. Не, аз нямам. Нема, мани слама, къде найме слама, да ги скидем, а ве да слама. Да си направим еден план прво, што ни треба? Да. Што ни треба и пата можеме тука да просетаме тука на воблиската околина. Како се суши гнездото. А, како се суши. А кал да ќе најдиме? Кал? От што се прави кал? Дали имате брат? От вода. И друго? Ем вода се тува, а снимаш песок и вода и те. Мале треба имаме кал? Како? Зимбио. Първи натуриме кал и после вода и треба да го изиме со сувајца да се направи кал прав. Добро, со некој дрвце, може со некој дрвце да измешаме? Да не волкаме лајчот. Ајде да си направиме прво еден план да не сгрешимо. Ти јас кога одам во продавница прво правам план да не сгрешам, да не си заборавам. Сува трепичка. Готово? Чекайте, Диме. Диме, како ќе ние нацрташ калта? Ајде да видам. Ако како било? Корупки, аз им нацртам сега. И корупки? Корупки од дрво. Па да, на вистина може корупки од дрво. Друго, ајте размислувајте што ќе ни треба за гнездо. Слама! Што запишавме до сега? Сламки. Слама напишавте? Ајде, слама. Дали забележавте во списокот? Ајде забележете во списокот дека завршивме работата со... Штикливавте? Како ги ти решиме така? Важно да обележиме? Ема! Да видам? Добро, така, така, важно да се забележиме дека сме завршили задачата. Значи сега што ни остана на списокот? Ја забележа карта? Готови сме сега? Да. Дали сакате да си ја разбудиме, деца природата? Да. Да си ја разбудиме со на песничката што си ја учевме? Ова пија, само спија. Уште спија, така? Че, се ќе му се развикам и ќе стане и набери паваха. Така? Купува ја се. Ке си ја кажемо на стихотворбата што ни беше, ајде станете? Ајде. Ајде да видам како ќе ја разбудите природата. Ајде стани, бралички!
zabrano je, sve u štebi studi. Ajde stani pčeličke, na polima sve. Значи материјали, тука пишува материјали од кои птиците го прават своето гнездо. Мов, лишај, трева, сламки, гал, гранчиња, семки, пердуви. Па ние са нешто имаме, така? Нешто немаме. Нешто имаме, нешто немаме. Ама јас мислам дека... Може да се. Дека може да се направи, да. И сега забележувате тука како различни? Како птиците различни гнезда си имаат? Овде различно од ова. Да, ова никој... Ова е проблем. Не, ова е пида по врату, ова пида за да сгоре. Колку гнезда сакате да направиме на ова како наше дрвце да ви биде? Две. Еве има за појки гнезда. Две или три? Ај две прво ќе пробаме. Ќе треба значи да земите од тука. Еве тука можете исто да работите. Да седиме. Еве тука и од оваа страна, ова на средина ќе го ставам. А вие ќе можете и овде да направите едно гнездо, а потоа ќе си го префрлиме таму. Можете да? Че тоа прави? Ајто, што беш? Ајто, јас ќе го правим. Заеднички ќе правите едно. Ние со тие две ќе направиме. Значи вие со Ането ќе направите едно гнездо и вона. Ете така, вие, Давид, со вас кој едно гнездо. А сега договорете се што прво ќе ставите. Сега там, чиња да пробаваме? А што мислите дека треба? Сетете се како преди пиленцето го правеше своето гнездо? Оно што го гледавме? На компјутер? Ага, лепе се, како пропинка, после ми слам слам. Така, ајде да пробаваме. Така, ово. Е, ваше, да ти кажа. Да не се ми дали. Не, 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 не,